Денеска заедно со директорот на Платежната агенција, со претставници на Министерството, началникот на Шумска полиција, градоначалникот на општина Кавадарци, сме во посета на Средното земјоделско шумарско училиште овде во Кавадарци, Ѓорче Петров, и поводот за оваа наша посета е потпишувањето на меморандумот за соработка помеѓу ова училиште и Министерството, а кое што специфично се однесува на обуките, на размената на информации, на активностите во секој поглед кои што ќе ни следат помеѓу Министерството, особено припадниците на секторот за шумска полиција, вработените на овој сектор, и училиштето и во делот на нашите следни активности. Планираме засилена соработка со оваа училиште, особено во поглед на овој сектор во рамки на Министерството, секторот шуми, секторот шумска полиција, заеднички да ги зајакнуваме сите капацитети, да се посветиме на обуки во овој дел на вработените и на сите активности кои што се битни за самото Министерство. Во текот на овој период, ние како Министерство и како влада инициравме неколку активности кои што се однесуваат на шумската полиција. Во претходниот период започна работата на работните групи во делот на дефинирање на договорите, на колективниот договор кој што треба да го анализираме и да го имаме помеѓу Министерството и синдикатите. Активно работиме на, после долг временски период, на набавка на опрема за шумската полиција, вклучувајќи и униформи, имајќи во предвид дека десетина години тоа не се случило, и целосно ќе бидеме посветени во делот на опремувањето на шумско-полициските станици и подигнувањето на статусот токму на припадниците на овој сектор. Тоа е во делот на самиот меморандум и опфатено кој што денес го склучуваме и се надевам дека во периодот што следи ќе имаме една интензивна комуникација и соработка со ова училиште. Но би сакал да потенцирам и дека 2019 година е година во која што Министерството формираше работни групи кои што ги посетија сите стручни земјоделско или земјоделско-шумарски училишта во државата. Оваа наша активност во месец февруари и март беше целосно комплетирана и таа следи на носењето на годишните програми кои што ги имавме во јануари, меѓу кои програмата за рурален развој. Она што ние го констатиравме, дека овие училишта не добиле доволна грижа или поддршка од страна на државата, имајќи во предвид акцентот на нашата петгодишна програма за земјоделство и рурален развој и на годишните програми кои што ги креиравме во јануари, се одлучивме да оваа година креираме соодветни мерки за поддршка во делот на инфраструктура, поддршка во делот на опрема, поддршка во делот на капитални инвестиции, поддршка во делот на опитни полиња, на сите потреби кои што ги имаат овие училишта. Затоа направивме група која што ги помина и направи скрининг процес, би се рекло, на сите средни школи во државата, како би можеле во текот на првата половина од оваа година да креираме соодветни мерки преку програмата за рурален развој и финансиски да ги поддржиме овие земјоделски училишта кои што се на агендата за поддршка од страна на државата во 2019 година и сметам дека на тој начин и ќе дадеме една силен акцент на овие средни училишта, ќе придонесеме да младите се запишуваат, да учат, да останат во своите средини, комбинирано со сите останати мерки кои што ги имаме и за младите фармери, но и поддршката која што ќе даваме и на високите, на факултетите кои што ги имаме во државата, односно започнуваме еден целосен концепт на поддршка на науката, на институциите, на школите, како посебен дел од програмата за рурален развој и 2019 година верувам дека таа поддршка ќе биде видлива на дело во сите земјоделски школи во државата. Мене ми е особено чест и задоволство да бидеме нашето училиште домаќини на оваков настан и пред се голема благодарност до министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство со потпишувањето на овој наш меморандум. Нашата соработка, која што е неспорна до сега, ја подигнуваме на едно повисоко ниво. Меморандумот за соработка се состои од повеќе аспекти, од кои битно за овој случај сега е стручно усовршување на сите досегашни и идни вработувања на шумската полиција, кои што ние како училиште со нашиот стручен кадар ќе се трудиме да максимално ги искористиме нашите потенцијали за нивно стручно усовршување и надоградување на сите вработени во шумска полиција, се со цел за заштита на шумите во Република Северна Македонија. Јас морам да истакнам дека и досега имаме ние соработка, морам да истакнам и со градоначалникот, беспрекорна соработка, со министерството имавме, како што кажа и министерот, повеќе средби со сите работни групи, се со цел за унапредување на нашето училиште од аспект на земјоделието и шумарството. Се надевам дека понатака и ние како училиште ќе одговориме максимално на сите потреби, пред се од образовниот кадар, од образованието и нормално дека нашата соработка ќе продолжи и понатаму. Од име на локална самоуправа и јас како градоначалник сакам да се заблагодарам и на министерот и на платежната агенција и на целокупното работење на владата, поготово за меѓусебната соработка сега со Средното земјоделско шумарско училиште Ѓорче Петров, за тоа што е од големо и од клучно значење помошта од министерството и од владата за овие вакви училишта со стручна спрема да имаат добра поддршка, да имаат ветер во грб, за да можеме да ги спроведуваме нашите програми и да вадиме кадри насочени во делот на земјоделието, сточарството, шумарството и така натаму. Така да тоа е една голема благодарност и како што кажете вие сами, министерот е денеска тука присутен, што, ете, јас не памтам дека во ово училиште некогаш дошол министер или претставник. Тоа е еден голем успех за да можеме да понатака го развиваме самата школа како што треба.